Одделението УВО, нос и грло денес се поднови со четири нови апарати во вредност околу 20.000 евра. Новата апаратура Штипската клиничка болница ја доби преку програмата за прекугранична соработка Бугарија-Македонија во рамки на проектот Интеграција на европските стандарди во здравството и иновативен пристап во координација со Источнопланскиот регион. Тоа се четири типа на апарати. Едниот е видеоназофарингоскоп, едниот е, тој е флексибилен апарат, што овозможува кај дечињата дијагностика на соодветните патолошки состојби, стробоскопот, вакуум аспираторот и, ако не грешам, станува збор за тимпанометрот, кој што овозможува исто така дијагностика од оваа област. Досега Штипската болница не располагаше со вакви апарати, па пациентите од истокот беа приморани да патуваат до клиниките во Скопје. Ќе имаме подобра дијагностика, подобри резултати во понатамошното лекување на пациентите, вклучувајќи дијагностики од типот на ларингеални карциноми. На денешното примопредавање на опремата, раководството најави дека во наредниот период, со помош на Источниот плански регион, Штипската болница ќе добие и нови донации. Статистиките покажуваат дека месечно над 650 пациенти од истокот се прегледуваат кај специјалистите од ово одделение.